Манифестацијата „100.000 поети за промена“ во соработка со Здружението Контекст Струмица распиша поетски конкурс за годинашното издание на фестивалот. Поезијата со која ќе може да се конкурираат авторите од сите генерации треба да биде социјално ангажирана и на теми кои се поврзани со промените, глобалното и локалното. Секој автор може да учествува со по една песна. Покрај конкурсот за поезија, манифестацијата „100.000 поети за промена“ во соработка со Здружението Контекст Струмица распиша и конкурс за дизајнерско решение за постери и плакати, кои ќе бидат дел од групната изложба во рамките на фестивалот. Тематски тие може да бидат насочени кон глобалните промени, литературата, одржливиот развој, мирот. Авторите треба да ги праќаат песните и дизајнерските решенија на Facebook страницата на оваа манифестација или на електронската адреса најдоцна 23 септември годинава. Пристигнатите творби ќе ги разгледуваат комисии. Избраните песни ќе бидат застапени во зборникот „100.000 поети за промена Македонија“, кој ќе биде објавен во рамките на манифестацијата, а дизајнерските решенија ќе бидат представени на изложба на 30 септември. Манифестацијата „100.000 поети за промена“ е меѓународна. За оваа година се најавени учесници од Америка, Германија, Косово, Бугарија, Србија, меѓу кои еден од авторите беше и номиниран за Пулицерова награда за литература. Оваа година ќе опфатат повеќе од 500 настани во над 100 земји во светот. Во Македонија оваа манифестација уште од самиот почеток е поддржана од Општина Струмица.